Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Значи, јавното предпријатие уште од самото основање и реализира работните задачи поврзани со напредување заштита на шумските ресурси по принцип на одржлив развој. Меѓутоа, шумарството самото како гранка е многу сложена, имајќи во предвид стопанисувањето со шумите бара реализација на дејности од јавен интерес, кој што е поврзано со шумите од една страна, и работењето на профитабилна основа од друга страна. И претходните години, и овие години, значи, јавното предпријатие води напорна борба против сите природни катастрофи, значи справување со природните катастрофи, сучи, ерозии, поплави, пожари, настанати како последица на глобалните климатски промени, како и човековото несовесно наручување на сумските системи преку загадување, узурпација и бесправни сечи. Заради тоа, во последните години, значи, интенцијата на јавното предпријатие е токму кон заштитување на биодиверзитетот и водење посебно на еколошка грижа. Господинот спомна сега за пошумување, и тоа главната интенција во досегашниот, па и во наредниот период, јавното предпријатие Национални шуми ќе биде всушност изголемувањето на површините под шума, односно шумување на сите тие деградирани земишта и земишта кои што може да предизвикаат заради обешумувањето појава на свлечишта, поплави, како што имавме во 2016 година. Значи, во наредниот период јавното предпријатие покрај пошумувањето што го врши по годишните планови, значи предвидуваме и нови проекти. Веќе сме во тек во соработка со некои невладени институции кои што даваат поддршка за зголемување на шумскиот фонд и пошумување. Една таква соработка е, значи, со Јапонската агенција за меѓународна соработка JICA, со која што е потпишан договор во 2017 година, каде што се работи за проект за изградба на капацитети за намалување на ризикот од катастрофи врз база на екосистемски мерки преку одржливо управување со шумите. А овој проект е предвидено да трае 5 години, е поделен во 4 делови. Еден од тие делови е зголемување и подобрување на капацитетите за производство на садници во ресадникот во Свети Николе, со кој што обезбедување, реконструкција на ресадникот, значи, ќе се овозможи поголемо производство на посадочен, квалитетен посадочен материјал, кој ќе се искористи токму против борбата против овие катастрофи. Господи Басова, имаме некако прашање од слушатели. Едното прашање беше, зашто шумското стопанство, така се викаше порано македонски шуми, па сега национални шуми, има доволен број работници или нема доволен број работници? Аз, колко што знам, порано од национални шуми ги префрла по други институции, во музеи, затоа што имаше превработеност. Значи, има доволен број на работници, а сепак на приватни фирми им ја дава сечата. Ангажира приватни фирми или им дава лиценци, како се вика тоа, како го прави. Значи, што е проблемот? Значи, јавното предпријатие Национални шуми, производството на дрвна маса, ја извршува со собствени работници, со сезонски извршители на определено време и со надворешни извршители, односно со економски оператори. Околу 25%, значи, од реализацијата на производниот процес се одвива со собствени вработени, а околу 75% е со надворешни извршители. Ова е начин на функционирање на јавното предпријатие во еден подолг период. Имате ли контрола на тој процес? Затоа што не случајно ова прашање е поставено. Тоа може да биде подсомнеш за корупција, кога веќе толкав обем на работа во доменот на сечењето на дрвата се дава на приватни фирми. Значи, јавното предпријатие склучува договори со овие економски оператори. Тие договори се следат со динамика на извршување на работите, а сите други активности, спроведување, значи, на сечата, на дотурот, на превозот, се следи од нашите надлежни служби, меѓутоа сите негативни деанија исто така се следат и од другите надлежни институции. До сега некои поголеми нарушувања, забелешки од надлежни институции немаме.
Вели вака, има една небулоза, шумската полиција нема надлежност на овошни дрва. И краците прават финти, ги пуштаат затоа што под изговор крадат дрва од јаболка или од кајсија. Па има други финти, се вадат на ниско стеблеста шума и на овошни дрва, исто така. Полицијата која ќе пријавите кражба, зборувам за МВР, односно се мисли за МВР, не интервенира, туку ве праќа во шумската полиција, помеѓу нив нема координација. Крато коментар на овие забелешки прашања. Искрено да ви кажам, за такви дејанија не сум запознаена, меѓутоа што еве вие кажувате, сигурно има такви дејанија. Ние издаваме дозволи за сеча, дозволи за превоз на дрвна маса, без разлика дали се работи за нискостеблеста или високостеблена шума, значи сеча од нискостеблена и високостеблена шума. И а за понатамошните постапки, значи како постапуваат другите надлежни институции, не би можела да дискутирам. Ве прашам за ова време на корона. Дрвократците не се плашат многу од вирусот. Како се справувате сега? Зголемен ли обемот на крадење, на активности во поглед на бесправната сеќа на дрва? Првото тромесечие, податоците што ги имаме од првото тромесечие не покажува некоја поголемо раздвижување во тој дел, барем од тие податоци што ги имаме ние од нашите надлежни служби. Меѓутоа, во комуникација со шумската полиција сме постојано и според нивни информации, значи во овој период кога имаме значи изолација и регулирано движење, бројот на такви нарушувања е голем. Меѓутоа, тоа сепак се дејанија кои што се под надлежност на шумската полиција. Имате ли прецизна сума, износ, колку пари се одлеваат во доменот на бесправната сеќа на дрва? Колку тежи тој бизнис во изминатите години? Вака сега, според податоците од 2019 година, значи бесправно е посечена дрвна маса околу 12.540 метри кубни. Тоа во пари би значило околу 10 милиони. Меѓутоа, според податоците што ги имаме во последните 5 години, значи од 2014 до 2019 година, се работи за една поголема сума, односно околу 23 милиони денари. Имаме прашање, катастар на шумите. Постои ли такво нешто? Катастар на шумите, мислам дека се работи се уште за премерен катастар. Немаме одредени парцели, значи детален катастер, не е извршено на шумските површини. И тега при определување на приватните од државните шуми, значи приватните собственици се должни да ангажираат приватни геодети и да се направи премер и точно одредување на катастерските парцели, меѓутоа глобално не. Уште едно прашање. Корупција при легална сеќа, нелегалната сеќа, дивото крадење или дивото сечење, тоа е една работа, меѓутоа се зборува за злоупотреби при легална сеќа, односно класификација на дрвата, селектирање, маркирање. Се дава дозвола за сеќа на одреден вид на дрво, а се сече друг вид на дрво. Значи, зборуваме за нешто што се случува помеѓу дрвократците и помеѓу институциите кои што треба да штитат, да ги штитат шумите. Го слушав и коментарот на слушателите и коментарот како на рече, професорката. Како рече, дрво покрај пенушка. Меѓутоа, јас ќе кажам, да, ќе кажам дека сите нелегални дејанија кои што се случуваат во јавното предпријатие, односно од страна на вработените лица од јавното предпријатие, се соодветно санкционирани и понатаму се процесуирани на надлежните институции. Значи, јавното предпријатие е, уште еднаш ќе потврдам, во борба против криминалот, против бесправните сечи, почнувајќи од собствените редови, па
понатака високо, односно на државно ниво. Е, прашам за крај, короната генерално ќе има влијание на целокупниот живот. Добро е да има продолжено позитивно влијание како што има сега на животната средина, нели, замреат и економски активности кои што загадува, многу е почиста природата, се обновува. Меѓутоа, дали економскиот пат ќе предизвика кастрење на сите овие работи кои што значат засилена еколошка активност во Македонија и во светот? Значи, на штета на екологијата да се врати во форма или да се обиде да се врати во форма економијата и економските активности. Значи, вниманието, фокусот на екологијата пак да биде тргнат некаде на страна заради штетите економски од короната. Па, нема да биде тргнат на страна, тоа покажува и прифатените иницијативи за прогласување на Осоково како заштитено подрачје и Шар планина како национален парк. Инаку штетите што се однесува до штетите од коронавирусот на јавното предпријатие, финансиските импликации ние веќе ги чувствуваме во овие три месеци, бидејќи се намали поверувачката и на огревно и на техничко дрво, бидејќи тоа се директни импликации од овој коронавирус. Меѓутоа, мислам дека нема да биде на штета на екологијата. Како сте подготвени за преговорите со Европската унија во тој дел на екологија? Тие се најтешки работи, сите тие кои што влегле во Европската унија, така кажуваат. Веројатно и вие ќе бидете вклучени, односно сте вклучени во тие подготовки кои ќе почнат официјално преговори. Да, ние сме вклучени, еве ви кажа, значи со прифаќањето на иницијативата за прогласување на Осоговските планини за заштитено подрачје од пета категорија, бидејќи сме вклучени по долг временски период, со поддршка на сите институции и засегнати страни кои што беа вклучени во тој процес, успеавме да стигнеме до овде, до кај што сме сега, и се надеваме дека со заштитување на Осоговските планини ќе дадеме еден добар пример како е да се управува со едно заштитено подрачје, бидејќи јавното предпријатие Национални шуми е предложено како иден управувач на тоа заштитено подрачје, како е да се управува интегрирано, односно сите засегнати страни во тоа заштитено подрачје да управуваат заеднички, односно да се даде значење на сите природни ресурси кои што се наоѓаат на тој природен предел. А тоа е главната цел од целото тоа е заштита на животната средина и заштита на биодиверзитетот. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.